Компири од Босна и Херцеговина, сушен зеленчук од Индија и Кина, лубеници од Белорусија е само мал дело од асортиманот на овошје и зеленчук кој лани се нудел на рафтовите во маркетите и тезгите на пазарите. Табелата со земји од кои сме ја увезувала оваа храна е прилично шаренолика. Иако Македонија е земјоделска земја, со овие продукти се храни и од увоз. Според Агенцијата за храна и ветеринарство, минатата година од Грција, Турција, Албанија, соседна Србија и од други земји увезени биле 6096 пратки со 112.817.804 килограми овошје, зеленчук и нивни преработки. Според податоците на Државниот завод за статистика, на домашниот пазар лани освен македонски се нуделе компири од Србија, Хрватска, Косово, Австрија, Босна и Херцеговина, Франција и Грција. Од овие држави сме увезиле 989.315 килограми компири. Сме јаделе домати од Албанија, Грција, Турција, Италија, но и од Белорусија. Најмногу лук сме увезиле од Кина, додека прас од Албанија, краставици и корнишони трговците обезбедувале и од Албанија, Грција и Србија. Сушен зеленчук, цел или сечен на парчиња, од увоз се користело најчесто од Индија и Кина. Минатата година сме увезиле 162.266 килограми свежи јагоди, најмногу од Албанија и од Грција, а мали количини од Холандија и Белгија. Свежи сливи пак во 151.089 килограми ни обезбедиле трговци од Србија, Јужна Африка, Бугарија, Босна и Херцеговина, но и од Шпанија, Чиле, Албанија, Грција, Италија, Јужна Африка и малку од Бразил. Најмногу праски сме внеле од Грција и од Русија, додека најмногу дуњи од Грција и Турција. Лани сме изеле и 975.795 килограми увозни круши, главно од Србија, Турција, Босна и Херцеговина, Италија, Јужна Африка и Аргентина. Македонија, иако има своја јаболка, но на пазарите и рафтовите во маркетите се продаваат и увозни. Така во 2016 година сме внеле 547.452 килограми увозни јаболка, најмногу од Грција, Босна и Херцеговина, Албанија и Италија. Албанија е прва земја на листата од каде што увезуваме лубеница 1.068.135 килограми, а трговците ги носат и од Грција, Белорусија, Романија и Србија. Трпезно грозје пак освен од Словенија сме јадели и од Чиле, Италија, Перу, Русија и Јужна Африка. Лани сме изеле 6.200.372 килограми лимони, а тие биле меѓу другите и од Турција, Грција, Аргентина и Шпанија. Банани пак ни обезбедувале во Еквадор, Колумбија, Костарика и Мексико. Поради пестициди забранети биле 177,5 тони. Инспекцијските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство вршат контрола на овошјето и зеленчукот и нивните преработки кои се увезуваат во земјава. Минатата година се земени и анализирани 984 мостри од увоз. Забранет е увоз на 177.509 килограми овошје, зеленчук и преработки од овошје и зеленчук поради неусогласеност со безбедносните критериуми. Во најголем дел поради големено присуство на остатоци од пестициди, велат од агенцијата.